Втора категорија. Програми што може да ја вознемират малолетната публика. Се препорачува надзор од родител-старател. Драги мои, добро вечер и добре дојдовте. Да, во живо тука сме, не е ова реприза. Заради лични причини, малку сум почесто по клиники, но ништо страшно, но мора да се завршат некогаш овие работи. Откако сум дојден тука, се одложувам во име на програмата, во име на гледачите, но морам периодов да се погрижа малку за моето здравје, за да може да обстанам колку што може повеќе. И драго ми е што се гледаме. Луд би бил кога би доаѓал, може би нашево студио едно од студијата со најпријатен амбиент, така што уживанција е просто да седиш тука и да си рекреираш програма, да си креираш програма, затоа што од една страна сега се обидувам само да се размрдам лице, затоа што цела недела малце морав беше размрдувана на поинаков начин. Затоа што негде кога ќе отидеш или не функционира е претопло, или е па на друго место преладно и ќе те фркне глава, овде ка некаков баланс и да мане атмосферата. Така што летово дефинитивно повеќе ќе се задржам тука во студио реализирајќи програм одо што било што друго. Што се однесува до комуникација со гледачите, искрено да ви кажам, имаме сериозни теми за дебата. Би сакал да ги слушнам вашите мислења, но со градоначалникот несудено од Гевгелија и со Снежана стварно не можам секоја вечер, така што заблагодарете им се ним зошто ќе нема комуникација и отворени телефони, така што можеби кога ќе има и лајвстрим, бидејќи у моментов немаме ни лајвстрим, не гледав за всходно ни тоа да го направам, но бидејќи Јанко, ај, не мораш да кажеш се што е вистина и се што мислиш за секого. Не си прај булшит у животот. Добро, окей. Како се вика шизофренија кога се избориш сам со себе? А каква е шизофренија кога ај што се избориш сам со себе, него и си одговараш? Но, вие се знаете. Најнебитниот водител со најнебитната емисија која, не дај Боже, да прдне у студио, ќе има едно 300.000 прегледи на сите социјални мрежи. Да, шизофренијата на моето присуство. Имаме фудбал и интересно ми е што не оти ми треба, нити имам спонзори, нити пари ми значи, нити его ми значи, сум направил што сум направил, еве ги три златни бубамари. Ниедно спортско радио или некоја спортска редакција никогаш не ме покани нити да коментираме, нити да ова, а јас сум човекот за кој јавно, па и сум добил златни бубамари, кои најмногу сум го промовирал фудбалот. Ама, знаете како? Суета. Не, ја имам и ја, ама. Ао, мајко моја. Но, нека и ме на здравје. I don't give a shit. Мене ме зборат, вас не ме зборат. Но ништо немам од тоа, што ја не ни сакам да ме зборат.
Мене ми е да потенцирам на шизофренијата, на лудилото, на глумењето, на оној класичен, како се вика, си знаат раскав глупости? Да, може да преидеме на темите? Добро. Имаме нова влада. Денес над Македонија се раѓа ново сонце на слободата. И наместо да идам по некои места во Македонија како се прославува, еве да видиме, Македонија е повеќе во други држави од што во Македонија. Дај го компјутерот режија и пушти гласно. Да, да, знам, пуштам некоје музиче. Види како се смирувам ја пред емисија. Пушти тон. Да. Ѓубре продадено, а глумам патриот. Нема везе. А што се однесува до патриотизмот и македонската музика, пак тврдам дека абер немате од македонска музика и не знаете што значи македонска музика, затоа што ми ова веќе ароганција, затоа што ми е веќе абсолвирано, како абсолвирано низ годините кога интензивно се занимавав со музика и како музички новинар, а потоа кренав раце заради идиотизмот. I don't care. Порано бев внимателен се. Врска немате од македонска музика. Тоа што мислите дека македонска музика, што го слушате по кафани и по свадби, ако се пее на македонски јазик, не е ни македонска музика. Македонска музика е малце посуштествена, подлабока, подслоевита, врзана е со и небесното, божественото и со земното. Не може. Опиени сте од ракија и не ви доаѓа. Но сепак и во тој сегмент, пак не знаете како да го извадите како луѓе. За жал, пак велам, Македонија повеќе ќе ја најдеш во други земји, одеш што во Македонија. Евеа, Егејска Македонија, со песна од Јонче Христовски. Толку беше. Повеќе и не заслужувам. Верни другари во Егејска Македонија. И постојано се пеат и се свират македонски песни на секаде, а во Скопје да отидеш, во Македонија да отидеш, слушате оние, па, ќе ми простите, ама стварно едни вулгарни пет парачки транскрипции кои треба нешто да звучат. Па дури и добри македонски песни кои се, да речем, од некоја поп сфера, по-популарни, нели, по-народно, така за широки маси, се толку вулгарно се изведува. Не, нормално дека ви се гади затоа што мислите дека познавате, дека си, ви се гади од мене, бидејќи мислите дека познавате и така на... Само едно ви вел. Отидете долнени фестивал кога има, или погледнете еден долнени фестивал. Толку. Е, тоа е македонска музика. А ако успеете во тоа да го изљуштите кромидот и да сватите за што зборам, тоа е добро за вас. Тоа е исто као да читаш Библија, ама не разбираш. Значи, и суштествени работи не се земаат со ракија и не се земаат на ура со запотени мишки. Малце посветено со ум и со срце. Затоа што и затоа авторска западна музика мене ми е поблиска, затоа што го препознавам авторскиот идентитет на креативноста, на просветленоста која ја добил авторот. Зајди, зајди е авторска песна, не е македонска народна песна.
и затоа е може би една од најдобрите. А едно од најдобрите народни ви е Тешкото, кое не е со вокал, кое е музичко, кое е инструментал, ама кое носи многу искрени емоции. Има многу песни кои датираат многу стотици години наназад и кои се препејувале. И секој ги испеал на свој начин. И секој што ги пеал додавал една емоција, една мака, една тегоба. И таа станува, добива една страшна тежина, една страшна моќност, една сочност. И тоа така емоција можеше последно ја што сум слушнал од автори кои од интерпретатори на македонска музика е покојната Вања Лазарова. Океј, толку за тоа, ние имаме Влада. Нека ви е честито, Влада. Нека ви е честито што конечно Македонија после толку години мрцварење, малтретирање и живување врз овој народ, све во име на некои си европски вредности, кои искрено ги сакам. Ја сакам Македонија да е дел од Европска заедница. Сакам Македонија да е дел од Соединетите Американски држави, да сме 51-ва американска држава. Ја сакам да сум јас. Знаете ли што? Зошто мене Европа ми смета? Заради дволичноста, бирократијата. Инаку, кој не се одушевил кога ќе отиде во Лондон, во Париз, во Берлин, во Австрија? Да, тоа е Европа. Ама овие идиоти што не држеа, не тегнеа кон Европа, не тегнеа кон бирократијата на Брисел. Не ќам така, бе, дечки. Не ми е убаво таму. Не се препознавам себе си. Еј, смени пол, еј, смени идентитет, еј, ушите не ти се убави, е, тулето ти е малецко, продолжи го, е, многу ти е големо, скрати го, е, сега, дечко да си фати. Ало, бе. Значи, исти бе овие кои ги бранеа сите тие работи, дека по секоја цена не е само еден изборот, само еден е патот и така натаму, едноставно се занимаваа со дволичност. Зошто? Ке ви кажам. Почнува едно интервју и од противната страна не знам кој беше. Од другата страна беше Зоран Иванов. И, нели, тогаш преспански, го смениа името, овдека плачевте по телефони, ово, оне, траеше една година и после сите заборавте. И почнува за името нешто преспански договор, Зоран Иванов, како апологет на се што ќе направи СДСМ до смрт, мислам, собствени деца да се палат, он ќе го брани. Тоа затоа што таков партиски апаратчик си е. Едноставно си ги брани боите на својата партија. Нема критичност во тоа. Од другата страна, овој му се обраќа и му вика господине Горан, и овој Зоран, не сум јас Горан, јас сум Зоран. А овој му вика, а боли која ќе ти го сменат името? Мислам, ваква јавна дупешка, мислам дека беше на некоја од овие национални телевизии, не вреди ни една да се спомне. Обично се спомнуваат кои ми пишуваат пораки, зошто сум објавил нешто, ово или она. Мислам, се покажа во суштина и он, кој е најголем апологет за менување име, идентитет и така натаму, го боли која ќе му го сменат името. Но зашто не го боли за собствената земја? Затоа што земја, црква, историја, идентитет му се помалку битни од партијата. А сега, како дојде ВМРО на власт, и тоа дојде со такво газење, таков парни валјак беше, таков шлепер жаба беше, ова е просто јас сум запрепастен. Затоа што
ја бев сведок на проектот кога и пред мене на маса се кажуваше дека се работи и ќе се елиминира ВМРО-ДПМН, кој требаше да се распадне како некои бивши албански партии и дека треба да се распадне на повеќе партии и така натаму. ВМРО-ДПМН не само што го издржа ова, значи реално имаше напади која ни една партија до сега немаше да ги задржи, да ги издржи и ќе се распаднеше. Во собствената ароганција, дека они се семоќни, дека вечни, дека имаат поддршка од разнорандни амбасади, правеа што сакаат. И во меѓувреме многу, знаеш како, кога газот ќе ти седне на мека фотеља, а пред тебе бифтек, малце викаш, добра бе, ќе ги распарчаме. Абе, не успеа ни терасата да им ја сружат, се сетјавате дека терасата од нивното седиште било нелегално, по оној градоначалников, оној кметот бивши, Жириновски, ќе им ја рушал. Што не ја срушевте? Па, не знам, им ја блокираа, ќе им ја одзеле зградата. Што не им ја одзедовте? Кога беа најслаби, значи кога нема никаква ни меѓународна, ни домашна заштита, ништо, ни тоа не успеа да го направат. Шилегов не успеа една галија да ја растори. Што се случува сега? Една од галиите, собственикот, тужи и доби. Градот мора да плати одштета, оти почна да ја руши, не можеш ни да ја доруши. Значи, не, еве и политички да биле погрешни. Еве име, идентитетни сменија и така натаму, и така натаму. Вулгарно, многу гнасно, многу огабно. Барем да сработеа нешто. Значи, барем нивните ќе ги гласа, ќе беа тесни избори, ке, може би ВМРО сега неќе можеше да направи влада. Буквално им ја дадоа целата власт на ДУИ. Не на албанците, на ДУИ. Прекинете со тој наратив да ги навредувате албанците, затоа што покажа на овие избори дека и нив им е преку глава од криминал. Затоа што и они иде у Немачка и вика, чекај бе, ова Немачка функционира, па сака ми дома да ми функционира. Татко ми не му се иде, сака тука. Зошто да не може? Кој му е крив? И испаѓа дека некој азем, локален моќник, ги дрочи нив. Зошто? Оти партијата го поддржува. Е, па и нив им пука филм. И они ке еволуираат. Во секој сегмент ке еволуираат. Порано ви текнуе што беше најголем страф од албанците, а у многу се котеле, ке било, ке не, нивниот наталитет преголем и така натаму. Македонците после Втора светска војна имаа страшен наталитет. Па спласна. Есте исто и кај албанците. Се нивелираме цивилизацијски, семејството се формира само на до 4 члена, 2 до 3 деца максимум, не е повеќе така затоа што еволуираат и жените и мажите, сакаат да видат свет, сакаат шопинг, сакаат коли, сакаат станчиња. И нормално си доаѓа. Но им дадоа на партија која 20 години е на власт. 20 години е на власт и која толку, значи буквално ароганцијата нивна да прават што сакаат, колку сакаат. Абе, ја несватливо ми е, еве, ништо да немам. Да ми рече некој, Јанко, имаме фабрика за електрични автомобили, ќе се отвора, ајде да пресечеш лентата. Значи, немам ништо, само како јавна личност, доаѓам, ете, јас, Јанко, јади бурек, ја пресекувам лентата. Ја, верувајте, дека ќе се криев у црна дупка од срам после ова. Ни срам, ни перде. Ни срам, ни перде. Фабриката не се изгради. Ништо. Американската амбасадорка беше на сечење на лента. И сега они се чудат зошто амбасадата не им дала поддршка. Па ја направивте будала. Ја направивте американската амбасадорка будала. Да направиш будала американски амбасадор, тоа значи да го навредиш американскиот народ, американската држава. И после зошто немаме поддршка, ама ние го сменивме името. Бе, можеш ти полот да си го смениш. И ќе бидеш награден за тоа. И ќе бидеш пофален за тоа. И пари ќе ти се дадат. Каде е мерката, бе?
не застана коридорот осуд. Се сеќавате изјава, доста бе, абе радувајте се, ке има работа. 150 милиона дадовме, 120 милиона за фабриката за електрични автомобили, во Тетова, која не постои, која не се изгради, која е банкротирана. Не се направи, не се почна ни со коридорот осуд. Бемка де бемка. Бемка и мемка. И емка. И фемка. Бев убеден, кога дојдоа на власти, кога сватив дека Дуј у ствари кеја команда целава работа со владењево, викам, ја бев убеден и разговарав еден. Викам, слушај, кај албанците има еден патриотизам, на едно нивно национално поврзување, јас сум убеден дека првата работа што ќе ја направат албанците, Дуи, е да го направат патот Скопје-Косово и Скопје-Албанија, Македонија-Албанија, Македонија-Косово. Ја не знам дали сте биле на Косово, ама луѓе, таков убав автопат има до границата со Македонија, толку убаво средено и стокмено, неверојатно. Доаѓаш во Македонија, качанички пате, баш онака како што звучи качанички. Калдрма. Не, мислам, мизерија. Не ми беше јасно како, викам, нели, ако сакаш ти, например, од некој националистички побуди да владееш една територија и што ти ја знам, еве, не знам, мислам така. Ама јас сум бил погрешен. Затоа што не е тоа упрашање, не е упрашање ни голема Албанија, упрашање се големи пари, големи бизниси. Не се упрашање никакви албански интереси. И сега ги земаа парите, налапаа пари, патот не е направен. Абе од 2017 го прават. Клучка на ондека, кај Систина. Сега гледам, денеска поминав таму, нешто се работи. Што праве в тебе 7 години, жити се? Или идиотизмот на СДСМ, која го отворија тунелот, нешто што ВМРО го направи, ништо не допраја. Кичево Охрид, како госте и ВМРО, така остана. Се сеќавате дека пред некоја година, пред сезоната во Охрид, не лани, преклани, ми се чини дека беше, наклани, заклани. Преклани, лани, преклани, наклани и заклани. Кога излезе градоначалникот од СДСМ и рече, трпение ве, молам, 40 дена да ги завршиме работите и лесе не влезот. 10 пати бе во Охрид. Исто стои како што е од 2017. Исто стои. Влезот во Охрид. Ништо не е направено. Глумат камиони кои, буквално ги огледам, ќе го натовари со песок, ќе иде 100 метра, ќе го истори песокот. И ти вози, абе, нешто се дешава. Е, па, ако си глуп и веруваш во тоа, окей. И заслужено, онда 8 години они лапаа пари дека градат нешто со фиктивни фактури. Нема закон кај ти сето тоа сега да го докажеш дека имало криминал. Кичево Охрид, кинезите ја утнале трасата. Се сеќавате на таа теза? Кинезите, кои изградија најголема инфраструктура невидена од биг дилот кој го има американците до сега на градба, на инфраструктурна градба во целата земја и целиот свет. Автопат Африка, 500 километри изграден за 2 години од Адис Абеба до пристаниште низ пустина. Неверојатни работи. Овде не се направи километар. 100 метри не направи. Абе 100 метри да направи. А па еве направивме 100 метри. Ништо не направи. И сега господинот Николовски, кој е новиот министер за транспорт и врски, кој, иако ми вети дека ќе дојде кај мене у емисијама, ја небитниот, нели, беше на Телма, беше на Сител. Морал, нели, како е. Дугови се враќају. Тугови се враќају. Туговиќе се... А, не, ќе дојде тука, ќе дојде. Нема на 15 минути да биде. На 2-3 саата ќе биде. Туку, не, знам дека ми е ограничено овде времето на 2 часа. Ке стримам 3-4 саати. Не мора гледачите на ТВ Сонце све да видат.
сакам да кажам дека вети дека до 2026 ќе биде завршен патот. И ја му верувам. Ако можев на оние да им верувам дека ќе завршат нешто работа, зошто да не му верувам на овој човек? Кој до сега па ништо не ми изложил. Мислам, ја како конзумент, како граѓанин во неговите изјави. Петровец Катланово. Колку време стојат оние столбчиња и возиме односмерно на автопат? Да, од 2016 крај, да. Човече, абе, деца со оние лопатки вака да го правеа, ќе го направеа до сега. А пазете, пари се дадени. Пари се дадени. Ние сме овде во зграда на Македонски железници. Знаете што е овде? Распад. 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 Зашто? Не грижа, бе, крадат. Не грижа, крадат. Да повторам по трет пат као на ретардиране. Не грижа, крадат. Ама зошто не грижа и зошто крадат? Зато што никој не ги спречува. Брат, седиш дома, доаѓа некој и почне да ти ги силува жената, децата, тебе. И викаш, после тој искачаш на телевизија, вика, мене жената, децата, мене не силува. Сега да ви кажам само судска пракса. Кога жртва застанува пред судија, дека била силувана, малтретирана, мрцварена, машко или женско, не е битно, го прашуваат, дали дадовте јасно назнаење дека тоа не го сакате? Не, отпор, удар и така натаму, и така натаму. Тоа е прашање легитимно, правно, кое секој судија ќе ви го постави. Знаете зошто? Ќутење тоа е одобрување. И ке ти треба многу стручна лекарска помош да докажеш дека ти си бил толку стаписан да не можеш ни не да кажеш. А камо ли со раце да се одбраниш? Така и македонскиот народ. Затоа го изгубивте името, затоа го изгубивте идентитетот, затоа што ќутевме. И им поверувавме на претходната власт. Дека ќе дојдат кои? Самка требаше да ни ги донесе кои? Microsoft и Google. Microsoft и Google, самка! Абе, Microsoft и Google! Мислам, треба крајно да си толку неписмен да знаеш кои се трендовите на вакви компании и дали уопште може да ти дојде. Се што функционира во Македонија до 2017 ВМРО ДПМН што ги донесе инвестициите. Кавадарци. Па тој централен регион, мислам дека Велес, Кавадарци, Прилеп, Неготино, Битола, све функционира токму заради таа голема инвестиција што е меѓународна. А инвестиција треба 10 години се брка и се преговара. Знаете ли у меѓувреме колку инвестиции си заминаа во Бугарија и на други места. А знаете зошто? Затоа што им бара рекет, вика, важи, ама колку за нас да лапнеме. Абе, нормално било. Така, така, е добро. И ке си отидат на други места, овие викаат, а, баш ние гајле, рекет. И после цените, највисоки цени, струја, вода, по маркети. Знаете ли дека цените во маркетите кај нас се исти како во Грција? Па дури и поевтини. Зошто? Затоа што нашите маркети, особено оној маркетот, нели најизвиканиот, кој е најскуп, најлуксузен, има највисока маржа. Зошто има највисока маржа? Затоа што мора да кешира. Уствари, сите маркети, ланци маркети во Македонија мораат да кешираат на партијата. И затоа мораат да ги качуваат цените, производите се по низок квалитет,
Рафтовите се полупразни. Зошто мислите дека е така? Затоа што не се оставени да работат сами. Не се оставени. Рекече, мора да платиш мен. Ама платам данок. Е, данок, данок. Е, мора тука за... Знаеш како е? Aftershave lotion. Нели? Малце бекутанче. Газето се зацрвенило од седење. Кожнине фотели на овие вручини. И... Се преповивале бебе, кој ќе се зацрвени, оно, мора да го замачкаш. И да ти излезе премиер и да ти рече, ние направивме 1000 километри автопати. 1300, море. И ќе ми речат, Јанко, ти си многу вулгарен. Абе, како сум ја вулгарен? Затоа што сум рекол на телевизија, абе, море, начинот на кој избори. Кога некој доаѓа и те лаже, те силува, те краде, и ти, види, да се разбереме, господинот е културен, многу е фин. Као вицот со зајакот, ај сега ќе бидам вулгарен. Ниш чумата, зајакот ги сретнува, се сретнуваат животните. И кажуваат, вика, абе, има еден волк, вика, доаѓа навечер, дур спиеш, и вика, те силуе. Што збориш, бе? Ја прашуваат лисицата, да, бе, вика, ме силуе, вика, додека спие, вика, ми дојде, ми влезе, вика, у соба, вика, и ме силуваш. Како бе така? Вика, не знам стварно, али многу културен. Чекај, како тоа? Ме силуваше, али многу е културен. Не ме зезе. Не. Неверојатно, ја не сум сретнал таков културен човек. Јас да ме силуваш. Мечката вика, и мене ме силуваше, вика. Вика, стварно, али морам да признам дека многу, многу, многу културен. А зајакно кукурен, вика, не ми се верува, вика, што зборите ви вие? Да, бе, вика, зајко многу културен. И му раскажуе сите, Елено, Црната, не знам ово, она, сите шумски животни, сите кажуваат дека многу потентен, сексуален манијак, волкот, дека им доаѓа наочер, ги силува, али многу културен човек бил. Овај, многу културен бил. И зајко се уплашил, земал тапа, сватил дека навечер, да не ли, разбрал од сите муабети, си ставил тапата во... да не биде силуван. Заспал со сон на праведник и во текот на ноќта слуша ова. Добро вече. Епа, драги мои зајци, тука сме. Така што ни останува добра желба и да ви кажам само една. Еве ви едно клипче да ми извадите. Уклучете мобилните. Новата влада за 24 часа, помалку од 24 часа, која беше синоќе избрана, новата влада на ВМРО-ДПМН, направи повеќе од што претходната влада за 7 години. Кат! Читам критики за Данела. Знаете што? Лошите работи, кои не знам... Добро, она партиски, нели? Но Данела, кога дојде во првите месец дена, сработи повеќе од што Шилего за цел мандат. Е, толку ќе ви кажам. Единствено што морам да признам, добро вече. Фин господин човек. Много. Направи два моста. Едниот мост е Западно Скопје, другиот е Источно Скопје. До двата моста нема пат да се стигне било каде. Разни мостови насред среде. Знаете, она бивша Југославија, кога идевме, кога оние на автопати,
почнале у социјализмот, комунизмот нешто да градат и на двозници онак стојат празни ни пате, е буквално така. Истиот менталитет на неспособност и некадарност. И гледам на еден од мостовите доле неколку големи компании, ТАВ, Бетон, ово, она. И ми станува јасно, предпоставувам се, дека овие ги направиле за без пари, само си налепиле своја реклама дека ги изградиле заради него. Овој за да се слика, абе, града мостови, народов гледа, многу филни и културен човек, добро вече, мислам, гради мостови, кој го прави тоа. Знаете, едини што направил мост од свој пари, со влез, излез и од двете страни, е Орце Камчев. Мостот кој води од едната до другата страна, луѓе кои рекреираат да можат да преидат и на другата страна или гравитираат кон клиничката болница Ачибадем Систина и така натаму. Еден и од најубавите мостови во Македонија и по дизајн. И го подари на општината. Но сето тоа нели не чинеше. Како и да е, можам само да набројувам и да набројувам, да не зборам за автопатот Свети Николе. До Свети Никола. Миладиновци Свети Никола. Единствено, предходната власт што направи е што стави патарини. Толку! Ни до Кочани не го направи. Ни до Штип не го направи. Во генот. И сега, што ќе се случува? Сега, ја веќе еднаш го видовме со ВМРО да помене. Градеа, вложува, инвестиции, работа, пари осеќавме се, ама верувавме на муабетите, на сороспиите, на сорос, на тие европски платеници за кои вие нели не им верувате, не ги сака, но им поверувавте дека е така. Абе, овие се лопови, овие не чинат, овие се не бањати, да бе, управо си. Чим зборат на телевизија мора да е така. Ако, нека вие. После, ке бидете ко ке легнете и вам една вечер ке дојдете и ке чуете. Добро вече. Само се подсетувам на каков терор, мрцварење и живување доживуваа луѓето, поединци и бизнисмени. Како ги рекетира, како ги крадеа, како ги... Страшно. Да, ми се враќа филмот и можам уште 2 сати да зборам. За мобинг, што личен, што обштествен, а тек за короната, за време на короната, без протокол. Ние сме единствената земја која не донесе медицински протокол како да се третираат пациентите. Лажеа мртви ладни, лажеа дека имало протокол. Нема протокол, немаше протокол. Колку луѓе изгина во монтажната болница? Колку луѓе изгина во сообраќајката автобусот? Колку изгина во сообраќајката во автобусот во Бугарија? Се сеќавате кога Стево Пендаровски излезе со... Не знам, може погрешно ќе го изговорам лекот. За она момче со една тешка болест, дали се викаше трифкада или трификада или нешто така се викаше лекот. И рече, он го замоли јавно, те молам, ми треба лекот, тој е многу скап лек. Дојде и рече, ма свакако ќе го добиеш, година дена не го доби, момчето си почина. А вие за што зборевте?
za Tamara. Dobre, koliko Tamari se ova? A da počnem pa su Mercedesot. Boki i Katica nemaše ni da bidat eksponirani da na Amerikancite ne im pukne a film, pa ovdje koga dojde Branko Gerovski, koji prethodno prvin za Voice of America dade izjava, a pota ovdje vo dva sata go obelodeni cijeli od reket koji se praveš. Sjake me ubedite deka Boki je nekakav kriminalen mastermind. Boki je sve samo ne može to da je. On je previše eklektik za takvo nešto. A da li bil upotreben, zloupotreben? Apsolutno. I sve do deka ne doznam kada je Louis Vuitton torbata, nije rešenje za to nemame. Katica i Boki se samo vrvot na jedna glaboka kriminalna državno-partijska struktura koja majka rasplaka. Ama, znaš, ni frlija dve, tri žrtvi nije da, laje, da ima da lajete po nekogo, dodeka tije pozadinskite nikoj ne smije da piste. I tako. I šubavo si se iznakažav u jedan sat, nemam što popametno da vi kažem. I dobro je što je taka. I dobro je što je taka. A nema ni da gi otvoram telefonite. Vidjeti, znajete što? Arogantno mislim deka nemame što da spodem. Pogotovo ne zaradi toa. Zato što ne možem so Snežane i so Gevgelija da slušam za kladelnicite ili za, ne znam, mobigot i pedofilite u Bitola. Zato što toa nije temata. Kako i da je, deneska ke si ke odbegnam od ovo. Možeš su džingl da odvojiš malko? Ako možeš. Da ne ve razbudiv. Ne, ja koja zboram, ja sam kao lulobaj, kao mečeto uško. Ona kad zbori, za... Može? Aj odvoj go ova parče, pa ki ideme so drugi sadržini. Daj go seja kompjuterat, da se podsjetime malku denoviju pred godini kakvi beja reklamite na televizija. Može? Патриотизам е да си ја сакаш државата. Географска одреница на името не може да го смени фактот дека сме македонци. Македонија многу долго чекаше на промени. Време е да се свртиме кон иднината. Време е да тргнеме напред. Ние мора да се отвориме према Европската унија. Имаме шанса да ги одблокираме нашите ЕУ и НАТО насоки да се упатиме кон посигурната иднина. Отварањето на Македонија кон пазарот, речи си, половина милиарда луѓе е незаменлива можност да нашите млади градат кариери дома, изрезувајќи знаења и вештини. Време е да седнеме на иста маса со оние кои одлучуваат за најважните светски прашања и се разбира за нашите интереси. Бидејќи се создадени услови да создадеме развиена Европска Македонија. И да докажеме дека тоа го заслужувам. Ова е ретка шанса Македонија конечно да мрдне од место. За мене, референдумот е најдемократското право на изразување на своето мислење. Излезете и гласајте за тоа во кое верувате. Не смееме да заборавиме дека на 30 септември... Излезам и ќе гласам за. Ќе излезам и ќе гласам за. Мојот глас за Европска Македонија е глас за правда, слобода и еднаквост. Затоа на референдумот ќе излезам и ќе кажам едно силно за. За Европска Македонија. За Европска Македонија. За Европска Македонија. Европска Македонија. Тоа е токму она што ни е потребно. Излези за Европска Македонија. Ја посравте Македонија.
Okej. Znaš što? Pa, ova mi se pravi, iskreno da vi kažem. Zabravite, no more politik, ideme susema deseta работа, znači šizofreno. Što znači šizofreno? Od jedna vo druga krajnost. Gdje znajete, braća Manaki, koji bile prvite snimatelji na Balkanu, ti blagodariki na koji imame nekoj rani snimki za životot na Balkanot, во Македонија. И мојот доказ и теза дека главен град на Македонија треба да биде Битола, која треба да биде во која треба да бидат сместени сите државни институции, собрание, влада и министерства. А Скопје да си расте као Лас Вегас и онака е као Лас Вегас. Град на конзулите, значи Битола е со менталитет да биде дипломатско место, да биде место за политичари, место за политика. Не случајно било тоа град на конзулите, епицентар. Но имало и други сниматели по светов, а за разлика од кај нас, ги реставрирале снимките од тие рани снимки кои се оштетени, кои се многу лошо, дигитално ги поминале со помош на вештачка интелигенција и денеска изгледаат подобро од било кога. Просто морбидно. Еве ви една снимка, децата на улиците во Англија 1901 година. Тешко да ги... Да, има некоја музика. Еве како изгледала Англија 901. Тоа е едно. А ова ви е Лион, Франција, снимено од браќата Лимиер 1896, така ли беше? 1896, добро кажав. И тепање со снег. Лион, Франс. Човече, 150 години ово, еј. Океј, тоа е, има доста вакви снимки. Ова е улиците на Сан Франциско 1903 година. Со помош на алгоритми, кои денеска ги нарекувате вештачка интелигенција, тоа се алгоритми, реставрирани се и колоризирани овие прастари снимки и спрема она што е на улица и е предпоставено и е генериран звук. Во тоа време снимките оригинални, немам намера, сигурно сте ги гледале, но се катастрофални. Но еве интересно како изгледало Сан Франциско 903 година. Нема жмигаве две вози, како стигне тоа, после кој ќе го удри. Ова е времето на сообраќајна анархија, нели? Снајди се. Деветсто трета. Ние кревавме во станија.
To bi interesno da vi kažem i nekoliko patike go povtoram. Glaven problem vo New York, San Francisco, golemite gradovi, Chicago, na početok od na 20. vek i poran, najgolem problem bil konjski otizmet, zato što najgolemi od delo se obraćaju se odbival so pomoć na zaprežni koli na konje, a konje te neli. Koga će im dojde, kaj će im dojde. I to se sobiral, imalo službi da gi sobiral, no problem od bilo što so toa. Se ušte ne bilo zemljodelstvo to toliko razvijeno, pa so transporti da može da se prefrlat za, ne znam, na polinja. I da, konjskata balega bila jedan od glavnih te problemi. Nikoj ne je živ na ova slika. To je mnogo, mnogo kako zarobeni po šiše vreme. A ovo je London 1930. godina. Ja gledate ova reklama for your, izvini, malce kje vratam, kako piše for your, throats, tako smoke craven a, za vašite grla craven a pušete. Schweppes se ve vigo, sve ušte go ima Schweppes, Gordon Gin, pretpostavljam neko od brendovita. Ok, odime ponatamo sve kje se prefrli kadar. Da li je ova Piccadilly Circus? Da. Samo od drug kagom. Da. No i autobusite, gledate sepak koga je veštačka inteligencija. No, su bojiše pari i oni bi bile pocrveni, da rečem. I bojite po realni, no dovoljno i vaka pikselite što se oživeane. I see dead people. Telemak. Pišuva ovdeka. Ne znam što bilo telem. Makedonski telinja prodava. Ever ready blades. Ostri. Blades. Žileti za pričanje ili sečilo. Železničkata stanica, summer tickets, day trip. Jedna od najbizi vo svetota i din denes je prilično. Si je održava Britancite železnicata. Koliko je prijatno patovanje to so voz i brzo, a evo povtorno našive železnici. Imaše nekoja vest, sjega se protna deka vo Srbija ima voz koji će vozi po 200 km i će moželo za 2 sata, 200 km na čas i za 2 časa od Skopje do Belgrad će se odelo. Kamo sreća, prv sum. Zato što polesno je so voz od što se avion. No, nije nemame železniče. Naša ta železnička infrastruktura je uništena. Duri oni je ubavi vozovi kineski odinat od bes, zato što bile kupeni vo vremeto na Vamaro Dapamane, gi ostavija da se upropastat namjesto da go razvijeme. Toj železnički saobraćaj
за низ Македонија да си функционираме, кога сакаме, како сакаме, ама со кого си имаме работа. А погледнете ова сега, Париз, 1920 година. Градот на светлината и градот на модата. Само каква класа луѓе во, нели, во однесување, во дотерување, стилизираноста ме фасцинираш. Кафе да се напиеш во кафе, читање вестници, цигара, муабет, сеир. Ние сега ги откриваме последниве 15-20 години овие моменти. Што е добро и треба. Еманципација, жена пуши, кратка коса. И уште еднаш, многу ми се допаѓа како е облечена. Многу ми се допаѓа како е облечена. Окей. А одиме да го видиме Њујорк, 1911 година. Ова е Египет снимен, не знам кој го има снимено, 1897 година. Пардон. Инаку свингава имала нос и ова е после патешествието на Наполеон Бонапарта во Египет, кога војниците од немале шо да прават и пукале во носот на свингата и носот го имаат срушено. Значи, со пушки пукале десетина, 20, стотина војници и го имаат уништено носот на свингата. А иначе, свингава е многу интересна, нема никаква врска со пирамидите, нити поврзаност, нити е во исто време градена. А свинги, нели обично знаевме и со Оспанагич и говоревме за пирамидите низ светот, не само во Египет, туку и во Босна, и во други краишта, Кина, Азија, Централна Америка. Сега се повеќе ги откриваат и свинги. Добро. Милан, Италија, 1896 година. Плаца до Луомо, Ди Луиз Агуесте, Люмирер. Значи, ова е францускиот снимател. Лумиер. Кој е пионерот во документарни играни. Ова не е баш нешто најидеално реставрирано, но ете, на некој начин и ова да се види. Северна Италија многу развиена, гледате сите дотерани, скоцкани, спакувани. Југот на Италија тешка мизерија. Тој ден денес е така. Го гледате ли стариот овој стил? Значи, шапка, господин носи шапка, кошула, елече, сако. И овој ден денес делува спектакуларно добро. А после ќе ви пуштам зошто делува добро. Амстердам, 1922 година. Возењето велосипед е кај нив фолклор и традиција. Едно од најбогатите земји, луѓето со највисок стандард, овдека бедата купува BMW-а и брчи и чади, таму најбогатите луѓе возат велосипед, затоа што сметаат дека тоа е добро и за нив, и за обштеството. Не дека не се возат коли, напротив. Beautiful. Барселона, 1909 година.
ako London je centarna muzika, Milano je centarna moda, so Paris kako grad na svetlinata, Barcelona je definitivno kulturna prestolnina i zaradi Gaudi i zaradi Dali. Интересно е колку луѓето, па и ден денес, како ќе видат камера, како се фасцинираат и гледат, но тогаш било невидено. Иако знаеле дека нема кај да се видат, но самиот факт дека некој ги снима и остануваат во вечност, им дава некаков, не знам, а децата најдобро тоа го покажуваат. И пак кога ќе видите модата, го гледате, ги гледате овие господа овдека. Сако, елече, со ланчето од джебниот часовник. И одма делува господски. Шапката. Капа. Со кревање, поздравување. Не се чувствувам дека сум роден во погрешно време и би сакал вака да се облекувам, но ќе бидам повеќе чудак од што нешто друго. А ќе ви покажам зошто. Убаво. Ова е Берлин 1896 година. Ако гледате по ова фасадите, фасцинантен барок, кој се протега до Истанбул, а исто и кај нас, иако јадеа бурек, каква врска има Скопје и барок. Ама, еве, гледате, на улиците овие траги, тоа е таа. Конската балега бил најголем проблем во урбаните средини во тоа време. Паноптикум. Виде веба ауз доми. Е, пасак, зун, хонен, мрин, касн, прам, оптиум. Пан оптијеум. Ова е некој као кино кој што проектирале, не знам, подвижни као слики. И ова е исто фасцинантно. Ова е Божиот град Ерусалем, центарот на универзумот, снимен 1896 година. Се ке видите. И сјај, и беда, и свештеници од сите религии. Може би од сите филмови што ги видовме, овие кратки документарни, најголемите контрасти ги видовме во Ерусалем. Барем од некаков социјален и урбан аспект. А ова е катедралата Нотр-Дам, Париз, снимена 1896 година. Вичи. Козметичката компанија Вичи, која имате и кај нас, не знаев дека уште од тогаш датира. Браво! А знаете катедралата дека изгоре и дека се јавија многу милионери широм светот кои
ветија дека ќе донираат пари за нејзина реконструкција. И излажа. Право за оние што молкум го направија тоа без да се рекламираат. Лондон 31. Жителите на Лондон. Или Londoners. На сета мака животот денеска ни е многу подобар, луѓе. Ама ете ги, види ги, шармантни. И во маката не одјале убавина. И раѓале деца, имале семејство. Преживувале. Само да преживееш е спасение по себе. Низ маката и страданието. Where is gold fake cigarettes? Gold flake. Ја, gold fake. Чекай да ги видам рекламија. Gold flake. Златна снегулка. Цигари. Фасцинација, виделе камера, видете ги, сите позираат. Души, души. Окей. Следното е Чикаго, 30 години. И одма ги имате тие познати автомобили, нели? Е, овде нема булшит на улици, затоа што гледате колку коли. Гледате колку широки авени градале уште тогаш, човече. Не знам, планерите, архитектите немале никакво оправдание по количината на автомобили и сообраќај да градат толку широки авени. Но очигледно имале, тоа ти инженерите имаат некоја визија на чувство што ќе треба за можеби 100, 200, 300 години. Уште само фали еден Томсон од прозори да почне рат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 а како во филмовите. Lunchtime in Paris. Време за ручек, 1920. Кој ќе ми текне дека ден денеска, кој ќе ги видам, ми скачаат, знаеш, онака ми глумат, знаеш, слободњаци, у сива тренерка, со се сите тие флеки од напред и од позади, мислам, вулгарно е. Ја разбирам, искачај, тренирај, прај што сакаш. Ке седнеш, има Карл Лагерфилд, имаше многу убава филозофија. Ме вика, кога искачаш меѓу луѓе, искачаш надвор, не треба да се облекуеш за да се осеќаш добро. За да се осеќаш добро дома, на тренинг, кога излезеш, треба да си стегнат, дотерен. Не заради себе, заради обштеството, заради градот. Погледнете го ова. Ова ви е Њујорк, 1929 година. Веди ги убавициве. Лепота. Господа. Дами. Нема хиларион. Нема силикон. Алес натуралес, органски.
Nema brendirana obleka. Gucci, Mucci, Čuči, Pući, Louis Vuitton da se čita. Bilo vulgarno be to da se da nosiš. I da, денеска сиромашните оние што сакаат да глумат дека се се ги истакнуваат брендовите. Богатите луѓе кога ќе ги видите нема да приметите дека имаат бренд на себе. Тоа е секогаш така. Чекај сега. Кај сме? Лос Анджелес. Или градот на ангелите. Лос Анджелес. Вау. I mean, wow. А ова е Кјото, 1897 година. Нормално, Јапонија. Хајса! Хајса! Јагоцо! Јамамото! Каракасадо! Париз, 902. Бонжу, мадам емоцио. Си ву плеа. Шанс-Елизе. Е, мака било да си модерен во тоа време во Париз. Колку тинтрење. Нели има и една позната слика, доручек на Трева. Значи, искачање во природа, дружење, ние тоа денеска го немаме. Градскиот парк стана... Иако природно децата идат во градскиот парк, и се дружат таму, ние многу чалам правиме. А ова е Даблин, Ирска, и трка на противпожарни или има пожар па итна ситуација. Нема никакво објаснување каде што итаат противпожарните коли. Да, најверојатно пожар имало нешто. Еве како изгледале противпожарните коли во тоа време. Да, на Пареа. Котри коњи. Котри луѓе. Рците ше имаат преживеано големата глад кој зависе од тој пусти компир кој им го донесо од времето на Колумбо. Кога неколку години немаше никаков рот и луѓе умираа од глад и тогаш масовно емигрираа во Соединетите Американски држави. И со право. Ова е некое кајзерско време, да видам, Виена, 1896. Зер гут, мајне дамен и херн, херцешли, вилкомен. Ги гледам трамваиве на коњи и заклучувам дека се побрзи од возовите на македонски железници. Јан го рече дека нема да збори за политика. Добро, добро, добро. Чекај да видиме Виена. Фотографии. Што ќе видиме? Реклама. Кинематографер. Се обидувам да сватам што е објектов овде, продавница ли е, зашто ли е, кафе ли е. Како и да е.
Ženeva, Švajcarija, 1896. godina. Evo ga. Tere i kozite. Kravite, rogovite, evropskoto didžiridu, mlekceto, našala jedna smeja, si napravija država i pol. Kako nijedna druga. Ali gospoda. Moskva, 1896. godina. Deluva kako i site ostanati evropski gradovi. Ubavi zgradi, široki ulici, malku pobedni lujeto, ama i oni gospoda doterani. Vojnikot se prekrsti koga ja vide kamerata. Kapite ovde ka se sosema poinakvi, ne se site vojnici tuku. Vakvi kapi bile voobičajeni da se nosat za razliku od zapadna Evropa. No i evo gi gledame tije britanskite kratki cilindri. Okej, harašo. Krasivo je. A sega на сиромашниот југ на Италија, Неапол. Главната дешавка е продажба на риби на рибниот пазар. Манджаре, манджаре, коме стати? Бене, бене, молто бене, оде, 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 писка, бена, писка, до бене, 400 лире. Аванти, аванти. Само малена ја признавам во тоа време. А ова? Детроит, 1920. Центарот на автомобилската индустрија. Гледа колкави згради градале во тоа време. Погледнете колкави авени. Па граделе и метроа и си викам... Човече, Марти Мистерија во стрипот имаше вика дека тајни друштва барале нешто под земја, па за да го прикрија тоа, го правдале со градење на метроа. Иако вика, 100 години ќе поменат кога вистинска потреба за метро ќе има. Но кога ќе видите каков калабала ќе на улиците, станува јасно дека и тоа како добар усет имале архитектите, инженери, не архитектите, инженерите. Колкави улици им требаат, колкави тротоари и дали им требаат и метроа. Лондри. Е да, во Америка и ден денеска гледаат да во урбаните, високоурбаните центри да не се оптеретуваат со купување машини за перење, за сушење туку, да ги носиш во специализирани продавници, ќе си поминеш еден час читајки, додека си завршиш со својата гардероба. И ова е многу интересно, 905-та Истанбул или Константинопол. Ја го викам и ден денеска. Не сум ја ставал ја музика, вака ја ставиле. Окей.
Си извинам малце го потегнав микрофонот. Добро е што не менувате кадар. Бродвеј. Најсветлата улица. Но која година? 1896 година. Во смисла, Бродвеј е местото на, нели, сонот за слава, за пари. А оно што ви го кажав, само погледнете на улиците тие години. Коњска балега. Коњска балега. Најголемиот проблем. Ова е Рио де Жанейро, Бразил 909. Менхетен 1930 со многу добро реставрирање, колоризирање. И сега кадарот е лош затоа што снимката е преземена од TikTok со вертикала, иако за мене е многу идиотско тоа снимање вертикално. Бидејќи тоа е, ова е во суштина слика за едно око. Кулите близначки не се изградени, а и да се изградени џабе, нели? И така. Ете. Прошаравме малку по светов и изгледавме како изгледал светот некогаш. Ја често пати пуштам стари снимки од Скопје, стари снимки од Македонија и така натаму, ќе се навратиме на овие, но ми остана желба ова да го споделам со моите гледачи. А она друго што сакав да ви го покажам е еден тиктокер. Дечкото се вика Фабен Тейтиен. И има околу 3,5 милиони следбеници и има скоро 70 милиони лайкови за своите видеа. Што прави? Типот е манекен, згоден. Висок, целиот е тапациран во тетоважи, но искача и се облекува како Peaky Blinders. Peaky Blinders е серија која промовираше една заборавена мода. И не само што ја промовираше, туку погледнете ја фасцинацијата од луѓето кога ќе го видат. Еве го како он искача на улица. Дотеран. Вратоврска, кошула, елече, сако и мантел со качкет. И вака гледајки го во оваа елеганција која со стотина години па и повеќе била нешто што е за секој се облакал вака и ден денеска ги фасцинира, особено кога ќе ги загледате дека другите изгледаат ама просто бедно спрема него. Инаку Peaky Blinders е серија многу популярна, многу позната и повеќе е до реакциите на луѓето кои очи не можат да тргнат од него, и машко и женско. Појавата, самата мода. Маш прав, да, и ракавици, секако. Има уште такви видеа. We'll be right back.
Пред некое време прикажав една дама, дотерана класично, како се шета по улица. Не знам, застанува вака зинати луѓето. За мене дотерувањето има неколку слоја на тоа да се облечеш модерно, убаво, свечено. И не само во свечени прилики, туку секогаш кога излегуваш надвор. Знаете, дури и јас понекогаш ќе ме повлече тоа. Во црква, знаете ли дека иделе најдотерани? Не ова, сега ја не знам од кај им дојде. Ајде, предпоставувам дека некој кога е сиромашен, па ќе се облечат во ние крпчиња, ќе турат чами, шо ти ја знам, и така натаму, и така натаму. Знаеш како е? Шамија, ама знаеш како, најубавата свила, со чипка, со тантела, со најдотерани, избањати, намирисани, најновата, најубавата облека. Аби идеш, идеш, фала да му кажеш на Господ кој све ти дал, и како идеш, као дрипец идеш. По некоја пакистанска мода, кој ќе ги видам мажи и жени, табо, ние скрушени сме. Шо си бе скрушен? Ја разбирам, ако ти е тоа секој дневно и немаш друго, во ред, ти текнува. Но ако имаш нешто убаво и све, излези. Идам на кафе, сега ово, оно, вамо и тамо. Ја ви викам, ми се гади кој ќе ги видам у сиви тренинг и у маркет блага. Што да ти кажам? Иди бе, преслечи се, излези меѓу луѓеци. На пазар не би отишол така. Далеко сум јас од некоја мода, но ми се допаѓа. Дури јас, која би бил градоначалник, сум го кажал тоа одамна, ви текнува дека у Скопје имаше групи на оние за фотографирање, кои беа облечени како од античко дова, например, мажи и жени, во едни убави одежди и така натаму. Нели оние антички, како фустани, оние префрлени, мажите како во воена нешто. Но ние имавме и еден, како се вика, прекина ова, ајде ќе го гаснеме телевизор. Ние имавме еден споменик Шмизли. Апсолутно соодветен. Прекрасен споменик. Затоа што Шмизла е дотерана, самоуверена, бендисана девојка. И она, како објектите, како што градов има убави згради, убави дрва, има и неубави работи, нели? Нормално. Но убава дотерана жена имаш и исто така украс. И ја би субвенционирал манекени постојано да се шета. Колку ти е дневница, толку. Изволте, ева облека, дадар би го земал, исклучиво дадар, облечи ги, стокми ги и да се шетаат на централно градско подречје. Да пие кафе, да се шета, луѓето. Ама, да се види дека нешто, па дури да е одера на партизаните, на комитите, на антиката, па и на денешницата, најдотерани, онака врат да скршиш колку убав маш или жена, дотеран иде. И, нели, да бидат една дело од атракциите. А инспирација да биде. Why not? Why the fucking not? Не, сива тренерка, човеч, прерамка. Ама животот бил ваков или таков. Знаеш што? Ја не можам да ве разберам зошто чувате одело, облека убава за на погреб. Кај што вам ништо нема да ви значи, кај што некој ќе ви види што е убав. Сега најде да облечеш одело. Цел живот да го носиш, па и така да те закопаат. Шизофренија е. Немам јасно. Се дотера сега за на Бог. Ако идеш у црква, што идеш? У тренерки, сиви? Абе, све се толерира, све се трпи. И вреќа сол се јаде, све се прави. Е така. Во овие летни денови, ја се надевам дека оној вчерашен торентален
дошт нема да се повтори денеска, зато и не дојдов денес со велосипед, со автомобил. Па добро, изгубена е кондицијата, толку за денеска. Благодарам што се дружевте со нас во овие горештини. За монологот ви се извинувам, но браво ако не го следевте, а за вториот дел со многу задоволство и многу мерак ги споделив овие стари убави реставрирани видеа, како и овој фрајеро Фабијан, кој многу ми се, може би заради годините, нели, и јас како млад сакав хип-пик, сакав вакви, онакви и така натаму и така натаму, но на крај сваќаш која е естетиката. Бе, можеш и да бидеш и хип-пик, па пак да бидеш достоинствен во сето тоа. Ние купуваме облека на кило и изгледаме као дрипци, за жал. Треба да учиме од дотераните луѓе и затоа дотерана жена, девојка, девојче, маш, апсолутно, кој одма гледа. Сите тие лефтерни, сиви тренерки, не, врате, тренирај со тоа, иди у теретана, иди трчај на кеј, иди све. Ама каде што е социализација, еве како што ги гледаме кафејата во светот. Се знае бе, дрескот постои бе, на урбана средина бе, излези. Мене се сеќавам, имав една пријателка од Белград и, нели, ја дружевме овде, ка тинејджери бевме, имаше оние фармерки со прерамки. И така искачаше тука. И се спремаме да ја испратиме на станица, вика, о, вика, ја не, не, вика, морам да се преслечам. Зашто да се преслечеш? Вика, шо ти фали, вака, терен, вака се облакаш. А не, кај смеам ја у Београду да се појавим со ово. А можеш у ова село во овдека? И тоа ми беше последна средба со несе. Мрш бре, ароганција една. Thank you and fuck you. Окей. Okay. Драги мои пријатели и пријателки, благодарам за вашето внимание. Може би ќе се видиме утре вечер. Лека ноќ и пријатно.